Дезинформацијата имаат голем број на потенцијални штети кои што може да ги нанесат на општеството на различни нива, но се смета дека најштетниот потенцијал на дезинформациите е во поглед на демократскиот систем. Значи, демократскиот систем почива на информациите во смисла на тоа дека граѓаните треба се информираат за политичката реалност, политичките настани, субјекти, партии и така натаму, за да можат својот легитимитет да го пренесат на избраните политичари или институции. Дезинформациите го нарушуваат целосно тој вид на репрезентативен демократски систем со тоа што граѓаните немаат валидна информација со која што ќе проценат јавен интерес, односно ќе изберат некој кој што ќе се заложува или ќе се бори за тој јавен интерес. Certainly you have to believe that, you know, how the media is covering an election, how it is inspiring people to discuss an election affects voting behavior in the end. I know a lot of people want that direct connection between I saw a piece of disinformation and then I changed my vote. I don't think we're ever going to get there. But democratic discourse is something that is sacred and it should be something that we really want to protect. Дезинформациите влија презасилено, преамплифицирано до тој степен што одредени партии го зајакна својот популизам и глатко добива избори само на прашањето на мигрантите, заканата од мигрантите, постоечка или не постоечка. Во таа смисла дезинформациите има огромно влијание, посебно за регионот и во некои други континентални делови од Европа. Дезинформациите тука и влијанието на социјалните мрежи многу влијае. Да се зголеми стравот, да се смени политичкото рацио, како луѓето одлучуваат за кого ќе гласаат, кого одредува дека ќе ги брани или ќе ги заштити, така натаму. It's just important to underline that everybody loses when we use disinformation. We need to have some sort of fact-based understanding of the world that we live in, and we can't just lie about significant things like how to vote and whether voting by mail, for instance, this is a big conversation we're having right now in the United States, whether voting by mail is safe or not during a pandemic. Despite evidence that, of course, it is, we cannot have our political leaders spreading that sort of unrest and uncertainty at an already uncertain time. So, democracy is the big loser when it comes to the information war. Дезинформациите имаат огромен потенцијал. Не значи дека однапред ние сме осудени на милост и немилост на дезинформациите, но многу потешко е да се одвиваат или спроведуваат процеси, вклучително изборни процеси, под закана или под некој вид на зголемен импакт на дезинформациите. Видовме и на светско ниво дека ефектот на дезинформациите може целосно да измести некој рационален интерес на цели држави, сојузи, унии и така натаму. Мора да бидеме многу внимателни. Значи, мора систематски да има, не само да има борба против дезинформација, туку да има во секој миг, за секој важно политичко прашање, за секој вид важно обществено прашање, да има алтернатива на дезинформација. Значи, нешто на што граѓаните ќе може да се повикаат. Ако ние видиме некоја дезинформација, се сумневаме дека дезинформација, веднаш да имаме можност не само да ја провериме, туку да имаме валидни изворени информации и од институциите, и од стручната јавност, и од образованието, и од други сегменти од општеството, кои што ќе понудат алтернативни пилари или точки кои што ќе ни олеснат да ги препознаеме и да ги маргинализираме дезинформациите.